Домашните преработувачи се принудени да увезуваат суровини за производство на органска храна, бидејќи на домашниот пазар нема доволно понуда. Незадоволителни се и количините што се произведуваат, за што веќе се воспоставуваат контакти со органските производители, со цел долгорочна соработка. Делумно ги има, делумно не. На пример, како органски сончоглед, лен и дел од јатките, го нема капацитетот што ни е потребен на нас, но веќе имаме контакти со земјоделци, се шири муабетот, разговараме и се надеваме дека ќе има суровини што би биле за нас. Соработката меѓу производителите и преработувачите е клучна според Федерацијата на органски производители, бидејќи на тој начин производителите ќе имаат сигурен пласман и ќе ги избегнат трошоците за транспорт, што дополнително им ја отежнува продажбата. Постои простор за подобрување. Стварно се соочуваат производителите со пред се логистички проблеми. Значи, тие се мали количини на производство кои што треба да стигнат можеби на 200-300 километри од овдека. Логистичките трошоци се скапи и тоа е, нели, ги поскапува производите и со тоа ги прави неатрактивни за потрошувачите. Бројот на органски производители во државата расте. Според Министерството за земјоделство, лани имало регистрирано околу 500 органски производители.